Денеска ќе зборуваме за самодовербата. Колку е важна самодовербата кај секој од нас, што всушност представува самодоверба и колку таа влие во сите аспекти од нашиот живот. Јас мислив оваа тема и сметам дека денеска на оваа тема ќе зборувам со двете мои гостенки кои што се во студиото и кои што се одличен пример за тоа. На моје задоволство во студиото на Телма ни пристигна Ивона Јовановиќ, или позната како Ивона Јо, наша македонска пејачка, блогерка, инфлуенсерка. Добро утро, Ивона, и ти благодарам што од Куманово ни дојде во Телма. Добро утро на вас, ви благодарам за поканата и ви благодарам што ме разбудивте, можеби прв пат оваа година во 5 часот. Во 5 часот, да. Обично велам дека кога повеќе пати имаме можност и прилика или потреба да се разбудиме малку порано, тогаш веќе се менува биоритмот и може да стане навика. Така што ранобуците имаат и повеќе време. Точно. За обврските во денот. И добро утро за Тања Брковска, која што исто така ја знаете, тренер за личен развој и автор на мотивацискиот прирачник за сечие дете, кој што го имам и тука. И еве веднаш да кажам на почетокот, имаме два примерка, Тања, така, за оние кои што ќе сакаат да ги добијат, да не издумам, бидејќи ќе навлеземе во темата, ако го зборувам на вакви теми, може и да заборавам да споменам дека имаме две книгички од Тања за гледачите кои што двајца најпрво ќе се јават, доколку имаат прашања на темата ќе ги вклучиме, доколку не ќе ги остават платоците во режија. Тања, добро утро, добро утро. И за тебе, и добро ни дојде во благодарам на поканата. Мислам дека навистина е тема за која што треба да се позборува посебно во овој период. Да. Зборуваме за самодовербата. Јас би почнала со Ивона. Ивона, оние кои што те следат, оние кои што од почетоците на кариерата се со тебе, знаат како се одвиваше ситуацијата и во аспект на твојата кариера, но и во аспект на твојот личен живот. Има многу интервјуа за кои што јас искрено ќе ти кажам, впечатокот кој што ми го остави интервјуата е дека навистина ти честитам за отвореноста и за храброста да зборуваш така отворено, и што е уште поважно, еден пример за младите кои што те следат, може би некои што се соочуваат со истите проблеми, за да може да бидат ти отворени, но да имаат и храброст да направат некаква промена. Она што ти велиш е дека промената доаѓа кога ќе се прифатиш себе си. Но ти пред да се прифатиш себе си имаш една, да, така да кажеме, голгота во твојот живот. Точно така. Тврдам дека пред се, за да можеме да направиме промена, треба да се прифатиме самите себе. Она која што често на јавните мрежи, на социјалните мрежи е коментирано како до сега промовираше self-love, okay, а сега ќе слабеш. Не знам зошто луѓето не го поврзуваат љубовта кон себе, односно self-love, со промената. И не знам зошто човек мора да биде, например, слаб за да се сака себе си или дебел за да се сака себе си. Во секој аспект од својот живот треба да се сакаме и треба да се прифатиме. Јас работев вредно на само себе прифаќањето година дена. Моментот со мојата позната слика која што сег да излезе со халинчето десно беше првиот чекор, затоа што не можам на социјалните мрежи да бидам искрена ако поставувам постојано слики во хеланки, во тренерки затворена. Тоа беше мојот прв јавен чекор и обид да покажам дека јас сум нешто повеќе од тренерка и хеланка и дека можам да носам. Тоест се убедував себе си дека можам да носам и на тој начин сакав да се соочам со баш јавна критика со која што и се соочив, дури повеќе од очекувано. Но навистина треба да зборуваме на оваа тема на самодоверба, затоа што е некако главен водич низ тие, низ целиот мој пат. Не велам дека секогаш сум ја имала, но секогаш сум се стремела да ја достигнам на некој начин максимумот на мојата самодоверба. Да. Имаме и фотографии кои што ни ги прати ти, моментално ги гледаме. Дел од нив се и од оперативниот оперативно, да, ова е така, кој што го направи за скратување на желудникот, се со цел намалување на вишокот килограми, од здравствени причини пред се, како што видиш ти, затоа ќе позборуваме исто во продолжение, но за да имаме еден реципроцитет во разговорот, но и континуитет, еве во продолжение ја прашала Тања за оние кои што не следат постручно, да кажеме, што представува самодовербата всушност? За самодовербата има многу дефиниции. Значи, многу се зборувало, многу актуелна тема е секогаш и секаде. Она што јас најмногу ја сакам е дека самодовербата не е моќ да имаме контрола на сите нешта што ни се случуваат. Туку се работи за вистинска верба дека што и да ни се случи, ќе можеме да се справиме со тоа. Во овој случај кога зборуваме нели за тоа кој ќе се справи,
Значи, да веруваме, јас верувам дека ќе го направам тоа. Кој сум јас е првото прашање во решавањето на тоа како се однесуваме кон себе. Значи, јас сега се викам Тања Брковска. Пред да го земам презимето од мојот сопруг, како почит, нели, на неговото семејство, јас сум се презивала Јаневска. Значи, сум била со сосема друг идентитет. Ако зборуваме за телото, може да ни се случи било што и телото да доживее промена. Не дај Боже, една сообраќајка, да изгубиме рака, нога, било што. Значи, колку килограми имаме, тоа е во оној дел кој што е наша обвивка, наша облека, тоа е нашето тело. Ние сме она јас. Тоа што е, нели, вистинското, нашата душа. Така да самодовербата треба да биде таму, во нашата душа, да веруваме дека на вистина каков и да предизвик се појави пред нас, ние ќе имаме моќ тоа да го направиме затоа што веруваме во тоа. Треба да се работи многу на самодовербата. Колку и да имаме самодоверба, секогаш треба дополнително да работиме на тоа, бидејќи, како што и спомена Тања, животот носи премногу предизвици, искушенија, но и ситуации во кои што може да ни влијаат на самодовербата. И оттука е многу важно таа да биде на високо ниво, за да не не размрда и не не извади надвор од колосек. Се што ни се случува во животот се промени постојано. Да. И на се треба да се навикнуваме, се треба да одиме напред, нели, и секој ден и во однос на сите работи кои што ги правиме, значи и на простувањето, и на благодарностите, да. Исто така и на самодовербата треба да работиме на дневно ниво. Ивона, ти работеше на тоа, и тоа може да се види. Од интервјуата, ќе кажам повторно, кој што ги читав и во кој што имаш искрени изјави, велиш дека промената доаѓа откако се прифаќаш себе си, се до тогаш ти се случувало во ситуации кога доживуваш навреди да молчиш, да едноставно мислиш дека да, ги доживувам тие навреди заради тоа што изгледам така како што изгледам, се до момент додека нивото на свесност не се подигне, да сватиш дека се до прифаќањето о себе си, љубовта кон себе е она која што е потребна за да положиш понатаму. И тоа е пресвртот сушност. Точно. Ме пуцати Тања, која кажа опростувањето. Најбитен момент може би во целава приказна, за да јас да се потикнам нешто да направам конечно за себе, е опростувањето кон себе, опростувањето кон мојата околина, опростувањето кон моите родители, буквално опростување кон сите кои што некогаш некаде ми оставиле некоја травма која што имала влијание да изгледам тоа како што изгледам. Но далеко од тоа дека не ја прифаќам одговорноста дека јас изгледам така како што изгледам заради себе, но тие трауми кои што ги носиме ќе потврди и нели нашата соговорничка, имаат огромен удел. Многу малку луѓе тоа го знаат и сите мислат кога ќе видат дебел човек, гоезен човек, дека позади тоа се крие храна. Да, се крие храна, но позади храната се кријат многу други нешта, кои што се многу повредни и кои што додека тие работи не ги средиме, може да и три операции да направиме, ништо нема да не спаси. Опростувањето како хайлайт би го ставила на се. Секундарен. Сето тоа веројатно е поврзано со емоциите, поврзано со тоа како се чувствуваме одвнатре, а потоа да тоа чувство или тие емоции кои што ги имаме во себе да бидат еден одраз на тоа како физички изгледаме. Значи, емоциите се тие кои што нели постојано ги имаме и првата работа што треба да ја направиме е да ги прифатиме. Секоја емоција кога ќе ни дојде, мораме да ја прифатиме. Ако е лоша емоција, тогаш само ќе можеме да ја трансформираме. Во случај да не го правиме тоа, значи, како што каже Ивона, ние имаме, не ја бараме причината, туку ја решаваме последицата. Гојазноста со диети. Да. Не може да ја решиме. Имаме јој ефект постојано. Ние мораме вистинската причина која што не доведува до таа состојба да ја решаваме. Најчесто се тоа затворени емоции. Она што не можеме да го извадиме од нас и затоа спомнав. На дневно ниво мораме да ги работиме благодарностите и простувањата. Бидејќи благодарноста е кон се. Буквално, од моментот кога ќе се разбудиме, ние имаме сетила кои што
освен кога имаме корона, па не можеме да мирисаме, па не ги чувствуваме. Да, не се однесуваме кон нив како нешто што е благодет. Значи, стануваме се, вали можеме да гледаме и нас не е тоа нормално. Ма некои луѓе не можат тоа да го направат. Значи, благодарност буквално кон се треба да имаме. И простувањето да го работиме на дневно ниво и кон себе, и кон сите други. Значи, вечерта, се што сум поминала денес, как ќе поминам ни стоа? Ке си простам себе си за нешто што сум го направила поинаку, од што може би сега мислам дека треба да го направам, бидејќи во тој момент тоа било најдоброто што сум знала да го направам на најдобар начин. Многу брзо ние се менуваме, согледуваме работи, сваќаме и самите дека може би сме направиле погрешен чекор. Најлошото е ако се обвинуваме. Значи, ако се чувствуваме криви, ако се обвинуваме себе или, не дај Боже, некого друг да обвинуваме, воопшто немаме право да го правиме тоа, додека не влеземе во неговите чевли, односно не знаеме точно зошто он се однесува така. Еме, не еднаш ми се случи наводно, значи, се изнервирав заради тоа што позади нас доаѓаше возило на врв на водно, а беше лизгаво и зимо, и во еден момент ги осудив зошто со возило отишле на врв на водно. Во истиот момент паднав, ја скршив ногата, во истата таа кола ме внесла, а внатре веќе имаше некој кој што претходно скршил рака и заради него они се качиле горе. Така да осудувањето е нешто што на вистина не смееме да го правиме. Не знаеме зошто тој другиот го направил. Да, особено кога не знаеме што се случува од другата страна и зошто е тоа така. И кога веќе ја сменавме благодарноста во мотивацијскиот приречник кој што го представив за сечие дете, веројатно го знаат и оние наши гледачи кои што ги интересира оваа тематика, веројатно нема некој кој што не го интересира, бидејќи тука нема само за самодоверба. Да, ова е баш оној базичен повеќе дел кој што навистина може да допре до секој читател. Да, сето она што е потребно за една личност и психички и физички и од секој аспект. Ако не сме во вибрација на благодарност, тогаш сме во вибрација на сиромаштво и ограничување. Го саботираме оно што е добро за нас, бидејќи длабоко во себе не веруваме дека тоа добро ние го заслужуваме. И сега има како вежба тука да се набрат 5 работи што ги саботираме благодарение на недостатокот на самодоверба дека тоа го заслужуваме. Например, партнерски однос, добра работа и 3 точки и повеќе работи кои што може да се да се наброат, се со цел да веројатно се освести тој момент во нас. И оно што е важно е да се живее во сегашниот момент. Најважното. Најважното од се. Мене ме спаси сегашниот момент од анксиозност која што кое што беше и дел од целокупниот процес на враќањето на моите килограми како првпат се нели ослабев. Сегашниот момент ме спаси од многу ствари. Присутноста е најважна и од збор до збор се согласувам, онака само клеам со глава и сваќам дека сум ја научила лекцијата дефинитивно и многу сум благодарна на тоа. Во име на благодарноста, јас се трудам секој утро кога ќе станам првин да имам благодарност во себе, потоа да го почнам денот и секогаш кога не се благодарувам, нешто такво ќе се случи. Како што напомена, ако ќе сум скроз во вибрација на благодарноста, тогаш се е како што треба и онака ден многу другаче се чувствува. Да. Тоа се забележува, веројатно и вака во комуникацијата со други луѓе, аз тога, тоа сега можам да го потврдам, но веројатно и некои што те следат исто така може да го потврдат. Тоа мене ми интересира реакцијата од сите оние кои што, да речеме, растат или се трансформираат заедно со тебе, сите оние на кои што ти им представуваш пример. Некои што може би се наоѓаат во слична ситуација. Има ли реакции, има ли, да речеме, пораки кои што стигнуваат до тебе? Како? Првин, пред да ја направам операцијата, ништо не правев јавно. Се одлучивме спонтано по еден разговор со татко ми, кој што ми е огромна подршка, кој што моментално не е во Македонија, го поздравувам во овој момент, се надевам дека ме гледа. По еден разговор со татко ми, одлучив да не должам, ја направив операцијата тајно, без следбениците да знаат, без никој да знае освен блискиот круг. И се одлучив, откако почна да се враќам и енергетски во нормала, да го споделам тоа. Дали сум очекувала таква реакција, искрено не. Можам да се пофалам дека ова беше можеби првиот јавен мој, како да кажам, излив на и нели отварање јавно, а на Инстаграм да не сум толку осудувана.
Туку да сум осудувана, например, на социјалните мрежи како што е Facebook и порталите. Порталите се зема многу за право и да зборат разни невистини за мене, кои што јас во еден момент кажав дека ако продолжат посебно да зборат за моето здравје, затоа што тука се работи за здравје, дека ќе бидат нели и кривично гонети, но вашето прашање беше како реагираат и дали реагираат. Се поголем број луѓе се придружуваат кон мојата социјална мрежа затоа што јас не го објавувам процесот онака само лајчки колку да се објави. Објавувам се кога ќе почувствувам болка, кажувам дека чувствувам болка кога денеска не ми се јади и ми се гади, кажувам дека не ми се јади и ми се гади кога сум нерасположена и тажно го кажувам, тој ја прифаќам емоцијата како што е тагата. Така што, што повеќе си искрен на социјалните мрежи, толку повеќе луѓе придобиваш и те следат. И не те следат само со еден клик, туку имам луѓе кои што ќе ме средат на улица, знаат. Да. Јас се шок, ја некои работи не знам за себе, сум заборавила, тоа не дека не знам, сум ги споделила. Ќе ме шокираат, као е, како ти поминали анксиозност, а јас заборавив воопшто дека некогаш сум имала анксиозност. Така што многу е битно и важно да се повеќе луѓе да има кои што јавно и гласно зборуваат за овие табу теми, за жал се уште кај нас, и во најава да кажа дека голем број следат, верувај дека поголемиот број се несвесни, но јас верувам дека што повеќе зборам, дека толку повеќе ќе ги освестуваме луѓето и дека во ваков тип на емисии ќе им помага на луѓето кои што се сега пред малите екрани да прочепкаат за сече дете, да го најдат нели прирачникот, да го најдат мојот профил, да разгледат што тука се случува и да поработат на себе. Тоа е и нашата поента, всушност на сите ние што сме тука во студиото, но и генерално нашата мисија да кажам е да ете ги поттикнуваме овие работи, кога веќе денеска конкретно зборуваме за самодовербата, но и воопшто да може да придонесеме се со цел позитивно да влијаеме и пораката која што ја пренесуваме да стигне до секој. Тоа е она кое што ти го правиш и покрај тоа што се разбира примарно ти е твоето здравје и себе си, го правиш пренесувајќи ја на тој начин и пораката кон другите и тоа е за поздрав. Направи само на кратко е везуни кои што може би тоа не го прочитале или не знаат дека направи операција во Турција за оперативен зафат за скратување на желудникот со цел намалувањето на вишокот килограми, а исто така во однос на тоа за подобрување, односно намалување на застрените причини. И тоа го кажуваш јасно и гласно во сите интервјуи или во изјавите кои што ги даваш. И тоа е исто така за поздрав. Без разлика, ќе ги тренеме на страна осудувањата, кои што ги има од различни типови на луѓе, за тоа дека првенствено промовираш self-love или како викаме љубов кон себе, а потоа... Паралелно. Да. Не може но да... тоа се става не, не во... Не се двојат. Како се приближуваме кон крајот, јас би сакала еве како еден завршен дел на оваа наша денешна тема за самодовербата. Тања, да кажеме, еве порака до сите кои што можеби на сметаат дека имаат ниско ниво на самодоверба, сметаат дека можеби повеќе аспекти во животот им се на тоа ниво на кое што им се толку поради ниската самодоверба или не се успешни во некој дел затоа што не се чувствуваат пријатно за некои работи. Што е она што е најлесно да го практикуваат освен благодарноста или вибритање на со благодарност секој утро? Да, благодарност и простување, тоа се едни од алатките. Самодовербата во секој случај е нешто што треба постојано да се гради. Значи, никој од нас не е постојано со одредено ниво на самодоверба. Сите ние таа самодоверба во одреден момент се менува. Но најбитна е нашата верба во нас. Во смисол, ако јас во оној избор работа на себе не го почитувам многу, бидејќи имам чувство дека нешто е расипано, па треба да го поправиме. Јас сакам да кажам дека само треба да се вратиме на нашето автентично јас и да ги исчистиме, меѓу другото и вишокот килограми, и било што, што ни е наталожено. Значи, да се вратиме повторно на она безгрижно дете, кое што знае да се насмее, кое што знае да се радува на малите нешта, кое што знае да биде срекно само кога ќе ја погледне мама дека е тука. Значи, малите нешта. И сегашниот миг, според мене, се основните работи на кои што треба да се посветиме за да можеме да стигнеме до моментот на нивото на самодоверба кое што го посакуваме. Нели, тоа ниво за сите е различно, секој различно гледа на тоа колку треба да има самодоверба. Некогаш тука и егото е малце измешано, да. Така да
не може да се направи разлика. Значи, сегашниот момент тука и овде. И јас ќе кажам дека ова е една тема која што навистина бара многу за зборување и многу време и веројатно и интерес. Ке имаме можност и понатака да позборуваме и на други теми, но верувам дека оние поенти кои што сакавме да ги извлечеме или пак кои што беа моја цел за денешниот разговор, дека ги постигнавме, дека допринесовме на оние кои што не следат доколку имаат проблем со самодовербата или не мора пак да имаат проблем. Едноставно, за самодовербата која што е во основа на сите аспекти од нашиот живот, да си ја храниме секојдневно и да бидеме благодарни на секој нов ден. Ви благодарам искрено што бевте денеска дел од утринската на Тилма и што успеавме вака да допреме до нашите гледачи, посебно и Вона со својата приказна, а и се разбира и Тања. Со имавме Тања и можеби повеќе работи за на личен и на професионален план што можеме да ги кажеме, но ќе го оставиме за следна прилика, да. За сите оние кои што некогаш и сами ќе се разбира, да. За сите дете кои што не го прочитале овој мотивациски приручник или кои што го немаат, да си го набават, бидејќи навистина има што да прочитаат. Ви благодарам и посакувам убав ден и се гледаме во следна прилика. Благодарам.